Низ Штипските улици се движи богатство од речи си 650 луксузни автомобили, од нив 340 се мерцедеси, над 200 се нови типови на Ауди, Пасат автомобили, а врв се неколку Майбах, два Јагуари и три Ферари возила. Тие скапите, прашање кој е газата и кој ги вози, дали тие обшо луѓе плаќат данок на државата? Е, така. А инаку, како може? Може ли во Штип? Во Штипскиот бизнес да се заработат на вистина добри пари. За да може некој да си дозволи на вистина, нека не е од 50, нека е од 30.000 автомобил. Па може да се заработа, ама не на легален начин, како што се мисле, газда на фирма, грозда се конфекции, меѓу тоа и други фирми има, ама тие гази се броат на прсти и се гледа што возат джипови, нели, и по некој мерцедес. Ама ти спомна некоја цифра од 200-300 комада тука, да, тоа не е, по мене не е легално спечелено, или не е спечелено бар уште, може да е донесено. Или некој од тие автомобили се само... Од дека тамо гастарбајтери што имат пари. Так, или... Овој броен и скапоцен возен парк Штипјани го присобрале во последните неколку години, а впечатокот е дека тој расне, иако неговата вредност и досега е баснословна во однос на стандардот кој го имаме. Значи, тие посиромашните возат скапи коли. Знаете ли како? Како? Па син му земе заложен на татко му куќето што е печелил цел живот, или станов, за да купе BMW или Audi, за да може да се истакне пред другарите дека он е мокен, а он е голо куче. Значи, само ке нас у Македонија таа падната маса на народ неиживејана се понесува така со кредити за да земе скапо возило. И после ми кука на телевизија немал пари. Доколку ги имаат бројките пред себе, помалку или повеќе, информираните граѓани сепак можат да пресметаат дека сите овие возила заедно чинат помеѓу 15 и 20 милиони евра. Можно ли е сите овие пари да излегле како профит од нашето болно стопанство? Вие ќе направите една анкета, тие што тражат социјални станови и помош од државата, ама така да има скриена камера, да видите секој ден со градо на кафиња, како се носат, каде работат и шо возат. И тогајката секи ви биде ясно. Додека тука трансфер на пари не се прават, него се прават у Бугарија. Пошто тука му се блокирани сметките. И за тоа ки си вози убави коли. Но, иако многумина се сноѓаат бргу и едноставно, тоа не значи дека голем процент од овие возила не се законски заработени. Напротив, овие 650 возила се околу 15 од останатиот вкупен број возила. Нешто што коинцидира и со останатите статистика, односно, дека само 15 од граѓаните во оваа држава живеат добро. А секако, кој има пари за луксузен живот, има пари и за луксузни автомобили.